Здружението на граѓани „За нас се работи“ го промовираше првиот документарен филм „БТ Токсик“, посветен на аерозагадувањето во Битола. Филмот е дел од активностите на ова здружение, а се реализира во рамките на проектот „Граѓанска вклученост за решавање на проблемите во животната средина“. Ова ќе биде едно заокружување на информацијата за потреба од народот да се едуцира за оваа проблематика. Бидејќи сметаме дека човек кој не ја знае проблематиката, многу тешко е да се активира за истата. И затоа целта наша беше во филмот никој никого да не напаѓа. Секој од својот аспект да го кажи она што го знае за проблемот. Тука во филмот видовме многу различни изјави, многу различни видувања на проблемот. Ништо нема да кажеме кој е правилно, кој е неправилно. Секој кој смета дека треба да се вклучи некако и да делува на ова поле, а и на другите полиња, но вклучувајќи го ова како најважно, добро е сам да се истражи, да види кому од овие седум-осум души кои излегоа ќе му даде најмногу доверба, во смисла врз основа на она што го зборуваат фактите. Во документарниот филм, освен членови на здружението, учество зедоа медицински лица, претставници од еколошки здруженија од Македонија, како и членови на здружението „Битола на точак“. Сфатив дека може, ама многу да направиме во делот транспорт, бидејќи сите луѓе директно секој ден се движиме, сме мобилни низ градот. Како, значи, со возила, со пешаци, со точаци, со разни. Така да, нашата иницијатива цели кон промовирање на одржливиот транспорт, значи, еколошките средства кои што не загадуваат и кои што нудат дополнителни други бенефити за здравјето на луѓето. Со промовирањето на овој филм беше заокружен проектот насловен „Информирај се, едуцирај се и активирај се“.